Спасе Куновски е роден во Дебар 1929 година, а починал во Скопје 1978. Дипломирал на Академијата за ликовни уметности во Загреб 1953 година. Студиски престој остварил во Франција, Италија, Велика Британија, Шведска, Грција и друго. Македонската модерна уметност може да се гордее со името и делото на Спасе Куновски, кое сѐ повеќе потврдено го држи своето место под сводот на македонската култура и историја на уметноста. Тој е еден од ретките фигуративци со надреалистички интерес, кој ќе го истражува овој стил целиот живот без големи скокови и трчања по трендовите што доаѓале преку тогашна Југославија од светот. Во овој стил тој успеал да ја најде својата база за изнедрување на сите потсвесни идеи, сеќавања, спомени, стравови, сфаќања за светот некогаш и сега, секако нудејќи и специфична опомена за светот утре. Грипозна ноќ од 1958 година е надреалистички обработена слика со суморен призвук. Претставена е машка фигура со окерасто палто, со главата свртена кон полна месечина, а лицето му е покриено со темна марама. Позадината е насликана темно сино. Се забележуваат обриси од напуштени и срушени куќи, реминисценции на нешто што некогаш било живо и од каде животот е истиснат. Делото е символ на страдање, на болка, на мака и тегобност, доживеана или одчувствувана.